2200 медицински лица досега се испратени на обука во странски здравствени центри како дел од проектот за едукација на медицинскиот кадар и специјализациите. На почетокот од проектот, нормата била да се испратат 500 луѓе што се медицински кадар, лекари или медицински сестри. Овој проект, според министерот за здравство Тодоров, се покажа како ефикасен, бидејќи не се работи само за професионални вештини, туку медицинските лица ќе можат да стекнат и организациски вештини, хоспитална култура, однос кон пациенти и кон колеги. Тоа со ова праќање во странство, проектот што е. Тој како тече проект генерално? Тој супер беше проект, више сме Се стави на шини? Многу е стави на шини, нема проблем. 2200 имаме до сега испратено, така да лани имавме 1000, оваа година 1000 ни е пак, таа бројка од 1000 ни е веќе ставена. Нешто што ни изгледаше многу невозможно. Се сеќавате, кога ставивме 500, вие дадов као норма на влада, малку беше прво, од 500 на 1000 скоро. Прво норма дававте 500. Да. И 500 беше невозможно, пошто 500 нема во последните 15 години. Во последните 15 години вкупно. Специјализантите од сега ќе можат да бидат кофинансирани за време на нивните специјализации. Тодоров додаде дека по првиот оглас за барање на кофинансирање на специјализацијата од 100 се пријавиле 170 специјализанти. Со кофинансирањето, специјализантот додека специјализира ќе може да добива и просечна нето плата. Тука имавме еден проблем, голем, каде што имаше доктори кои што сами си ја плаќаа специјализацијата, работеа, а ем плаќаат, ем плата не зимаат, а работат. И го дискутиравме тоа на влада, се сеќавам, предложивте вие тогаш да им се покрие дел од специјализацијата и да зимаат плата, просечна нето плата во Македонија, во таа висина. Се сеќавам. Значи, ем да бидат платени за работата, ем дел од нивниот трошок. Тоа лани го одлучивме на влада. Тоа лани го одлучивме на влада. Веќе функционира, првиот оглас е завршен, сега има втор оглас. На вториот оглас за 100 беше, 170 се пријавија, значи има и интерес голем. Министерот за здравство информира дека решен е и кадровскиот проблем, како и проблемот со малиот број на запишани специјализации.